Представници од неколку универзитети од Европа денеска се присутни на Универзитетот Гоце Делчев како дел од меѓународната недела на Erasmus Plus. Идејата е да се разменат мислења и искуства поврзани со програмата Erasmus и да се воспостават нови соработки. Ова е втора меѓународна недела која што организираме. Првата ја организиравме во октомври 2013 година. Ова е повтор пат овде на Универзитетот Гоце Делчев да се организира. Овој пат одлучивме тоа да биде во пролетниот период. Универзитетот Гоце Делчев почти е единствениот универзитет во Македонија кој што организира ваков настан во рамки на Erasmus Plus програмата. На овој настан годинава имаме пријавено 18 учесници од странство. Најмногу од северниот дел на Европа имаме од Естонија, од Литванија, од Латвија имаме учесници, од Шведска, од Шпанија имаме Турција, Бугарија и Полска. Дел од нив се пристигнати, дел ги очекуваме во секое време да пристигнат. Настанот трае 5 работни денови, односно до петок. Во рамки на настанот учесниците имаат можност да ги презентираат своите универзитети. Меѓутоа имаме работилници за К2 и К3 програмите, при кои што ќе размениме искуства во врска со работата на проекти во рамки на Erasmus Plus програмата и се разбира, ќе се разговара и ќе се дискутира за воспоставување на нови партнерства за заедно аплицирање, заедничко учество на проекти. Во рамките на програмата Erasmus досега од угада заминале повеќе од 50 студенти од сите 3 циклуси и 5 вработени од наставниот кадар. Во Штип денеска беа присутни повеќе представници од универзитети во Европа. I'm from Turkey, Çukurova University. Turkey, you know, in our university is in the southern part of Turkey, where close to Mersin, Antalya. First of all, I would like to thank Ms. Mariana Dimitrova for her warm welcoming us. Then the reason that I am here is to learn detailed information and get experience from the other partners and to have partnership with the countries around here, Balkanian countries. И професори од Универзитетот Гоце Делчев ги споделија своите искуства пред студентите и заинтересираните. Тие велат дека искуството од Erasmus е одлично и многу корисно. Искуството моја лично со Erasmus програмата е следно. Јас бев во Универзитетот за прехранена технологија во Пловдив. Таму за 5 дена одржав 5 предавања по 2 часа. Потоа со колегите од катедрата за технологија на место и рибата одржавме состаноци неколку и од тие состаноци произлегува да сега работиме на заеднички проекти, на заеднички трудови и наши студенти таму идат да работат, односно да студираат и плюс тоа да, ако работат некоја научна работа, во нивните лаборатории. Тамошните координатори за Erasmus велат дека ова е одлична можност да се воспостави соработка и да се пронајдат различни партнери меѓу универзитетите. I am here first time and I hope to find partners here. Maybe just to make a bilateral agreement with this university. Меѓународната недела на Erasmus Plus програмата ќе трае цела седмица, а сите заинтересирани можат да присуствуваат во просториите на свечениот амфитеатар на правниот факултет од 10 часот.